Изминативе месеци актуелно беше загадувањето на воздухот, кое особено беше изразено во неколку региони во земјава, вклучувајќи го и Полог. Според различни мислења се посочуваа загадувачите. За едни тоа беа автомобилите, за други големите фабрики, а како дополнителен проблем се посочуваше густата магла. Меѓу најголемите загадувачи се индустриските гиганти, кои немаат поставено филтри за цврсти честички. Во 2005 година беше донесен закон со кој фирмите беа задолжени до 1 април годинава да обезбедат интегрална А дозвола. Гостиварската фабрика Вардар Доломит уште во 2010 година ги исполни бараните обврски. Со донесување законот за интегрирана А дозвола, кој што беше од 2004 година, ние тоа сме го испочитувале то на време и во 2010 година кај нас е веќе имплементиран. Значи, поставени се сите филтри на димњаци кои што испуштат цврсти честички. За тоа дека имаме и монтирана и комора за досогорување на сите отпадни гасови, а со тоа каде и веќе и се гледа дека имаме чиста и здрава средина. Приватната компанија инвестирала околу милион евра за оваа намена, но како што вели директорот Абдулаи, инвестицијата постепено се враќа, бидејќи компанијата заштедува енергија. Со воведување на филтриве, ние како компанија имаме и заштеда, затоа што тие честички, она микронска фракција која што излегуваше надвор преку димњациве, сега веќе се фаќаат со филтри и преку тие филтри го враќаме повторно назад во процесот на производството. Со ова имат и компанијата имат корист, имат заштеда во однос на работата на сите други млинови и други дробилки кои што работат во процесот на производството. Вардар Доломит е специјализирана компанија за производство на доломитни тули. За нив, еден од главните приоритети е грижа за животната средина.